Сега не е време да се слават успеси, туку да се фокусирате на реформите. Им порача на македонските политичари председателот на Комитетот за надворешни работи при Европскиот парламент. Се уште е нејасно дали во јуни Брисел ќе даде зелено светло за почеток на пристапните преговори со Унијата. Оти земјава ќе мора да ги спроведе реформите во судството, но и да ја заузда корупцијата. Најважните реформи се да, судските. Да се преземе контрола врз корупцијата, да се заузда. Чувме 5-6 министри од владата. Тие ги изложија своите извештаи, што сториле. Мислам дека се оди во вистинска насока. Добрата вест е дека владата е свесна за приоритетите. Се разбира, приоритетите ги нагласи и укажа и Европската Унија. Мислам дека распоредот на реформите може да се реализира. За европретениците клучен момент во одлучувањето ќе бидат и предстојните председателски избори, кои според нив ќе треба да се спроведат на правичен и транспарентен начин. Ако се одржат изборите во клима на национално помирување, на правичен и транспарентен начин, тогаш тоа ќе биде дополнителен аргумент за да се даде поддршка на Македонија. Според Келам, добра вест е што и владата и опозицијата биле подготвени да соработуваат во парламентот и во диалогот Жан Моне. Седум теми на европратеници во земјава треба да ги оценат реформите и подготвеноста за отпочнување на пристапните преговори во пресрет на самитот во јуни во Брисел.